56-годишниот Ќаил Тахири, откако влегол во слепа улица, обидувајќи се да го сврти својот автомобил, паднал во длабока дупка и го превртел на покривот. Тој и неговата 40-годишна сопруга за среќа го преживеале падот во необезбедената дупка од објект во изградба. Тахири, додека со возилото се враќал наназад, не забележал дека дупката е веднаш до тркалата. Влегов на улицата право, за да дојдем да ја окренем колата. И меѓувреме видев дека е слепа натаму и влегов на овој улазот тука пред оваа новата зграда. И у тренутко мислев да знам да ја окренем. И у тренутко само гледав, летив на кров, со сопругата бев заедно у кола. И паднав доле, тоа е необезбедено, мислим, нема никакви ознаци или нешто, треба ланци или нешто да се пише дека е тоа, дали не може ништа. Јас сам само на рука повреден и на грбот од позади. А она е у болница моментално, у шок. Случајни минувачи со помош на тетовските пожарникари ги извлекле од автомобилот, пошто ги пренеле во тетовската болница. Двајцата не се во животна опасност, а сопругата е задржана за дополнителни прегледи.